Студени утра со температури и до -10 степени се очекуваат во наредните неколку денови, најавуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во понеделник ќе имаме исто така стабилно време. Наутро се очекува ведро утро со негативна утринска температура, која ќе биде во интервалот -10 па се до -5 степени. Неугодни ќе бидат и дневните температури кои нема да достигнат повеќе од 4 степени. Дневните температури во понеделник и во вторник во источниот регион ќе бидат во интервал од 1 до 4. Во источниот регион студот силно ќе стегне од вторник попладне, кога на некои места е можен и снег. Во вторник нешто пониска утринска температура, во интервалот -10 степени, па се до -5-тиот степен во Штипскиот регион, значи, а кон крајот на денот, во вторник и во текот на ноќта се очекуваат повремени локални врнежи од снег. Овие врнежи од снег во источниот регион ги очекуваме во среда во раните утрински и предпладневни часови. Добрата вест според УХМР започнува од четврток, кога јужен ветер ќе ги крене температурите. Веќе од четврток ќе имаме стабилна временска состојба со тенденција на пораст кај утринската температура. Дневната температура без некоја значителна промена, во интервал од 2 до 3 степена. Ова значи дека во понеделник водите во кои ќе се полага чесниот крст за стотици учесници во источниот регион ќе бидат со многу пониски температури од некои години претходно, а вековниот обичај ќе се случува во вистински зимски амбиент.